Миро, наскоро стануваш татко, какво е чувството? Се осеќаш ли веќе како татко? А, па гледаш дека сум возбуден. Да. Никогаш не сме те виделе вака претходно. Да, очекувам убава принова, дај Боже сите да си дочекаат и мислам дека тоа е една нова етапа ќе ми отвори во животот и фала му, слава му на Бога што е така. Кажи ми, дали си сега задоволен кога веќе и професионално на некој начин веќе заради со бидување водител на настани, на локални настани во Штип, во Кисела Вода, дали си сега некако на свој на своето? Како дека, не те разбрав, де уште еднашка? Дека водиш настани во локални настани во Штип, во Кисела Вода. Да, водам локални, не, ја водам не само и во Штип, јас водам и настани кои што се и на национално ниво. Но водам настани од секогаш, уште кога станав водител, водев Макфест, водев Пастрмалијада, водев фестивали во Дојран, Мандра фестивали, водев Бела ноќ у Скопје, водев Пиво фест, водев Вино фест, водев многу настани, водам настани и ми е убаво, пошто меѓу народот. Знаеш, кога си у телевизија, у студио, ти си само со Деки. Ме разбираш? И само него го гледаш. А вака ги гледам луѓе, примам енергија, убаво ми е. Давам енергија. Присутен сум. Затоа ја сакам сцената. Ако твојот живот беше филм, кој жанр би бил? Еј, јас сакам, не, ма, сакам акција, трилер. А животот ми е драма. Зашто ти е драма? А драма ми е. Јас сум у принцип човек кој што не може мирен да седе. Јас немам средина. Или сум горе, или сум доле. Јас сум човек кој што темпераментен, имам желба за живот. Сакам да бидам од акција. Имам мисија у животот. И затоа тоа се може, знаеш, почнав да се носам со слабостите на луѓето. Тоа што луѓе дали те сакат, дали те не сакат, дали газат преку тебе. Тоа се е тоа предизвик у живот, се е тоа драма у живот што се случува. Ој те с**ал, ој за тебе, ој ти ги затворил вративе и така натаму. Тоа е драма у живот. Така интересно само. Па, тоа ти кажувам, таков човек сум, таков Господ ме направил. Ако утре се разбудиш како анимиран лик, кој анимиран лик би бил? Еј. Мики Маус. Да. А што е првото нешто што го правиш на сабајле, а не си го признал на никого? Абе, шо правиш ти на сабајле? А? Шо? Мијам заби? Па нормално, идеш у веце. И сега натаму е табу тема. Деградантно е. Има ли некоја песна со која што си опседнат моментално? А, сабајле пеев песна од Тоше Проевски. Мислам дека беше „Кој ли ти гризе образи?“ Или немам појма, некоја песна од Тоше Проевски пеев и се дерев дома. Кај дие се дерев у кола, влез на работа. Пеев песни сабајле, да. Пеам песни. Иако сум антислухиста, али се трудам. Ако имаш скип копче, скип. Да скипнам. Да. За што би го искористил во животот? Мразам лоши луѓе. Ќе ги скипнам лошите луѓе. Луѓе што имаат вакви такви пороци, луѓе кои што имаат вакви такви сексуални ориентации, не ми е гајле. Али лош човек, скипам. Знаеш што е лош човек, ме разбираш? Фала ти, Миро. Лош човек. Не гаден, не убав. Каков сака, лош да биде. Батали го. Фала ти на тебе.